И после 18 години од смртта на капетанот на АРМ Кирчо Димитриов, кој загина во воениот конфликт 2001-та во близина на Танушевци, не стивнуваат емоциите во кои се испреплетува доза на огорченост и револт од непреведната смрт на 75 припадници на безбедносните сили на Република Македонија. Конфликт кој беше почеток на едно ново историско сценарио за нашата држава. Виница гордо и достоинствено цели 18 години го одбележува овој датум со сите почести кои ги заслужува еден херој како капетан Кирчо. Панихида, рецитали, резиме со историски поуки беше содржината во рамките на денешното чествување, кое беше удостоено и со претставници од владата, како и со претставници од сите организации и институции во општината. Во рамки на одбележувањето на годишнината од загинувањето на Димитриов, ученици од основните училишта во Виница се претставија со кратки рецитали. Свое обраќање пред присутните имаа градоначалникот Ивица Димитров и претседателот на Општинската организација на резервни офицери Гоце Георгиев, кој истакна дека смртта го затекна токму на 4 март 2001 година на работното место кај местноста Рамно близу Танушевци, извршувајќи ги несебично и беспрекорно задолженијата и обврските од неговите претпоставени. Димитриов загина тогаш кога Македонија ги преживуваше најтешките моменти од својата понова историја, кога на татковината и беа најпотребни ентузијасти, градители, бранители. Со неговата смрт изгубивме човек за пример, но останува сеќавањето на почитуван граѓанин, за пример на младите генерации како се сака сопствената држава, истакна Георгиев.